Нема да присуствуваме на никакви промоции на свадби без, како се вика тоа, без зетот и сната, затоа што знаеме дека ова влада е позната по тоа што прави такви свадби. Досега само во Тетовскиот регион има промовирано три проекти кои нигде не се. Прво, фабриката за електрични возила, која пред избори беше промовирана, никој не знае дали и кога ќе почне да се стави камен темелник. Исто така, од самиот поранешен премиер во Тетово во изборна кампања беше промовирана инвестиција од 150-60 милиони евра, исто од еколог, во делот на, нели, инвестиција на резиденцијални објекти и други, болница и такви работи. Самиот премиер, нели, Заев го промовираше. Исто така, од поранешниот, сега веќе министер за екологија, беше промовирана инвестиција за Попова Шапка од над 150 милиони евра, каде отиде министерот, отиде инвестицијата. Ние сме научени да прават вакви свадби, но се додека не гледаме да почнат да работат и да почне да се реализира тој проект, ние не веруваме дека ова влада има капацитет да реализира такви капитални проекти. За да разјасниме, за нас како движење БЕСА е еден од најважните коридори коридорот 8, затоа што како што е веќе завршен коридорот 10, кој, нели, го поврзува исто ова југот со север, исто така толку важен и коридорот 8 за исток-запад. Но ова влада нема капацитет тоа да го реализира, а све ова што се прави, веќе медиумите, вие објавувате секојдневно дека целта е корумпирачка и не е целта да се реализира таквиот капитален проект.